Наместо најавуваниот нов тендер, ќе се бара ново решение и нов проект за доизградба на клиничката болница во Штип, која ќе се гради по сосема друг принцип од досега, тврди премиерот Мицкоски. Во моментов се работи на модел за Штипската болница, кој што е во фаза на развој и се очекува до крајот на оваа година се да биде завршено, а од почетокот на следната да се продолжи со градење. Нема проект, нема пари. Многу едноставно. Парите се потрошени. Тендерот е сосема различен од тоа како што почнал. Нашата цел е да ја градиме таа болница и ќе ја изградиме, како што сме ветиле, по принципот FDBT, односно финансирање, проектирање, изградба, трансфер. Дали со ваквото ново решение и сосема новиот проект за доизградба на новата болница во Штип се согласува и Министерот за здравство? Одговор побаравме и од ресорното министерство. Сепак оттаму решија да молчат. Но затоа па граѓаните не молчат и велат дека болницата е повеќе од потребна. Новата болница стоја уште не направена. Потребна е секако е потребна. Новата болница да се направи поубаво и од страна ке има луѓе и од тука и нема проблем. Иако пред само 3 месеци Мицкоски, кој првиот ден како премиер го почна токму од Штип, најавуваше фуриозно започнување со градба како на Штипската, така и на Кичевската болница. Сега се чини дека големата капитална инвестиција во македонското здравство на истокот сепак ќе чека подобри времиња. Оваа болница заедно со болницата во Кичево ќе имаат приоритети. Двете болници фуриозно уште на самиот почеток ќе треба да отпочнат со градба. Од она што можев да бидам брифиран од страна на министерот е дека тендерот е подготвен, се чека мислење од Министерството за финансии. И понатаму останува отворено прашањето дали оваа болница во Штип, која одамна требаше да биде регионален центар во македонското здравство, некогаш ќе нуди нови и современи услуги на 200.000 пациенти.